Ги повикувам сите граѓани, невладини организации, граѓански здруженија, приватни општествено одговорни компании и институции кои се наоѓаат на територија на општина Карпош, да ни се приклучат оваа сабота во 10 часот во големата еко-акција за чистење на општина Карпош, и тоа на следните пунктови. Кеј на Вардар на две собирни места. Во 10 часот под хотелот Александар Палас кај фитнес зоната и од другата страна кај крајот на булеварот Илинден, кај патеката што води до мостот Газела спроти Карпош 4. Пункт кај Министерството за економија на улица Јури Гагарин, на булевар Партизански одреди четири собирни пунктови. Во 10 часот сите четири, и тоа кај автобуската постојка и пекарата Мал одмор спроти Симпо, кај Симпо, кај мостот Обединети нации кај воените кули, како и спроти воените кули кај трите бели кули во Карпош 4. Следен пункт, платото на Млечен пред кафе бар Ли, платото во трговскиот центар Лептокарија на коцката пред кафе барот Ревија, како и во Порта Влае на плоштадот Делфина. Ги повикувам сите граѓани да дојдат и да се вклучат во оваа акција. Ракавиците, кесите и сета опрема за собирање ќе биде обезбедена од страна на општината. Она што сакам да го нагласам. Денеска неслучајно сме и на ова место, каде што пред скоро имаше голем пожар и беше запалена сериозна количина на шут и отпад. По завршување на оваа саботна акција, општината, која веќе прави план, ќе излезе со јавен повик повторно до сите општествено одговорни компании, граѓани, но и до претпријатијата на градот Скопје и другите државни институции, со повик со целосна нивна поддршка во механизација и човечка сила да се вклучат на одреден датум кој подоцна ќе биде истакнат за чистење на целиот дел подолж на реката Вардар. Само заедно можеме да се избориме за почист Карпош и за почист град Скопје.